Сувите ниви на нозе ги крена земјоделците од Овчеполието и Карбинскиот регион. Пченката, луцерката и другите култури речиси десетина денови не виделе вода, а каналите за наводнување се суви. Рано утринава упатија за канувачка нота, или вода во нивите, или блокада на патот Штип-Велес. Незадоволство огромно има, вода нема, а браната е пуна вода. Дали до менаџирање, дали до испуштање, неспособни луѓе ли има ставено? Не знам што е проблема, ние вода немаме да навадиме. Замолуваме го, ко човек, ко премиер на оваа држава, да дое да види и да го реше проблемот што може најхитно. Успротивно, тракторите за Скопје пред владата. Родот на нивите се исуши, па поради тоа земјоделците трпат огромни штети. Не можат да се ги вратат вложените пари, а камоли да спечелат нешто. Дел од нив веќе се намислење наредната година да не сеат. Ево, ако продуже вака, да немаме вода од вечер, од утре, ако не продужам да ги навадам, да спасам барем 30, 40 или 50%, јас ки имам трошкови само од пченката, негде загубил околу 15.000 евра. Имаме скапи семиња. Ние како, еве, ајде, после усовршувам земјоделци, скапи семиња земаме, германски, по големи цени, ѓубриња, препарати, не знам, отечеме од прскање оваа сезона, да речем јесента, со житарицата. И сега, кога треба леп да фаќа пченката, она ќе узрее и крај. Проблемот е решен, а од утре земјоделците од Овчеполе ќе добијат вода, смируваат од водостопанство Брегалница. Поради невремето, решетката на системот за наводнување била затрупана со отпад. Од водостопанство повикаа земјоделците од регионот да покажат поголема солидарност. Имајќи во предвид дека и состојбата на каналската мрежа е таква како што е таква, мора поголема контрола и на испусните места. Значи има некаде ситуации во населени места каде што по неколку пати се наводнува, а некаде воопшто не се наводнува. Земјоделците денеска подршка добија и од градоначалникот на Свети Николе, но откако го добиле ветувањето, решија блокадата да ја стават во мирување. Сепак утре на протести излегуваат земјоделците од карбинското село Крупиште.